Почнуваме со дебатниот дел, како што најавивме, Еден Јакуповиќ од Движењето за демократија, права и слободи. Господине Јакуповиќ, добре дојдовте во студио 10. Добро ве најдов, благодарам за поканата и се надевам дека ќе имаме кратка и добра дебата. Како што кажавме, во најавата во изборите во Турција се случува сега одат двата кандидати во втор круг, работите се сега прилично неизвестни, бидејќи разликата помеѓу Реджеп Тајип Ердоган и Килич Дароглу е околу 5%, тие 5% се достижни, значи се е можно да се случи во вториот круг. Имаме 64 милиони регистрирани гласачи, вклучително и повеќе од 1,76 милиони во странство. Што очекуваме сега? 49,47% за Ердоган, 44,82% за Килич Дароглу. Имаме и трето место Оган со 5,3% и тие гласови се прилично битни, тие може да бидат и решавачки. Со што влегуваат кандидатите сега во вториот круг? Па најпрви би сакал да ми дозволите прво да честитам за демократските и фер избори во Тюркија Џумуријет или Република Турција. На огромно задоволство, бидејќи месеци предходно многу силни центри на информирање информираа дека овие избори ќе поминат нели со силни притисоци, дека ќе има проблеми, дека се најавува жртви, некакви пучеви и така натаму. Меѓутоа, да речам дека за среќа останаа тие некои медиуми, информативни агенции тажни, бидејќи овие избори првично беа и пример за тоа како навистина народот може да излезе на избори, да гласа слободно, да гласа демократски и вреди да се потенцира дека изборите поминаа без ниту еден било каков мал инцидент. Така како што велите, досегашниот претседател на партијата Само ако направиме паралела со Македонија, со земја од 2 милиони и како поминуваат кај нас изборите, сега зборуваме за земја од 80 милиони, значи разликата е навистина фрапантна. Разликата е фрапантна, меѓутоа не само Македонија, да ги земеме и многу подемократски, нели, земји кои што инфериорно се залагаат и предпочитаат, дури ни кажуваат како треба ние да се залагаме за демократија. Една Франција, паметиме какви све нерегуларности и проблеми имаше на нивните избори, така да знаете како, додека другите центри ни кажуваат дека ние треба да учиме од нив за мултикултурализам, меѓутоа ние и еве очигледно и Тюркија Џумуријет или Република Турција на дело покажува дека е мултикултурална, мултиетничка земја, дека ги почитува правата на сите помалку бројни заедници, а ние веќе тоа долго години го живееме. Јас дури сум израснал во една таква средина и земја. Што се однесува до изборите... Само што ова сакам за регуларноста. Интересно е што многумина очекуваа дека опозицијските кандидати ќе се пожалат на регуларноста, на притисоци, на закани, на местење на избори и така натаму, но тие реално не се пожалија. Значи никој не се пожалија на начинот на изнесување на податоците од Државната агенција на Долија, која првично објави многу висок процент за Ердоган, бидејќи се броја прво гласовите, претпоставам прво ги кажуваа каде што тој води гласовите. Сепак тоа можеме да го кажеме за еден психолошки момент, бидејќи потоа процентот се намали, како што се броја гласовите. И тоа е единствената нерегуларност. Не се пожалија на други реално за изборниот процес. Видете, тоа е толкување на начинот како ги искажуваат резултатите, бидејќи тие реално можеби пренесувале поинфериорно во однос нели на власта во моментов, меѓутоа на крајот и двете агенции кои што ги пренесуваа резултатите дојдоа на истите бројки. Ме разбирате, значи можеби тие добиваат од еден центар од една политичка партија, додека другата агенција добива од друга политичка партија, меѓутоа сепак на крај ајде да кажеме дека тоа е некаква генерална замерка за можеби за известувањето, а не толку колку за целиот изборен процес. Изборниот процес беше веќе завршен кога се соопштуваат резултатите, тука не може да се влијае веќе на гласови, тоа е завршено. Апсолутно. Знаете како вие сега начнавте на тема дека изборите во Турција и како се важни за Балканот и за овие земји тука, меѓутоа она што би сакал да го искажам е дека турскиот народ преди се, турската држава без разлика дали ќе биде предводена од сегашниот претседател или ќе дојде некоја нова политичка структура која ќе биде дел,
можеби и кандидатот од опозицијата. Меѓутоа, она што е важно, треба да се напомене дека Турција како држава и турскиот народ е секогаш братски, пријателски настроен кон Македонија и дека било кој да владее со Туркија џумуријата или со Република Турција, добрососедските односи, залагањето на стабилноста на нашата држава, интегрирањето, помагањето едни на други секако, пошто ние бевме сведоци и тоа како Република Македонија даде сериозна поддршка, огромна поддршка за настраданите од земјотресот, така да не сметам дека ќе има некакво поместување во однос на комуникацијата и во однос на релациите помеѓу двете држави, затоа што нашите две држави како го имаат сериозно подигнато меѓу односот меѓу двете држави на еден висок на пиедестал, така да тие вредности секако ги чуваме. Ќе направиме таа анализа за Турција и регионот, посебно да се вратиме повторно на вториот круг. Што очекуваме сега за вториот круг? Каква е сликата сега пред вториот круг? Знаеме дека имаше на почетокот на претседателските избори 4 кандидати. Едниот кандидат Муарем Инџа, тој е почитуваниот Муарем Инџа, беше и кандидат на претходните претседателски избори, меѓутоа тој од своји причини не беше задоволен од тоа дека државата не многу го заштитила, веќе имаше некои девалвации негови на лична основа, реши да се повлече, останаа тројца кандидати во трката. Тука не можеме да го исклучиме и третиот кандидат, тоа е професорот Синан Оан, кој што е и декан на универзитет еминентен во Азербејџан. Сметам дека тој ќе има и такако сериозно влијание на резултатите во овој круг, финалниот круг кој што ќе бидат на 24 мај. Јас лично би сакал со ладна глава да оставам, не би сакал да прецизирам, не би сакал да давам некои своји конкретни анализи, не сакам, не никогаш во суштина и како Движење за демократија, прави и слобода и лично како човек ја почитуваме Турција онака како што е, силна, сплотена држава, така да не сакаме да завземаме страна. Знаете, едноставно функционираме со сите на исто ниво, така да не би сакал да навлезам во некои сериозни, да лепам етикети дека вака ќе биде или така ќе биде. Она што сум сигурен, она што сум сигурен е дека изборите ќе продолжат да бидат фер, демократски, онака како што беа во првиот круг. Очекувам дека така ќе биде и во вториот круг и сметам дека турскиот народ преди се е доволно зрел и мудар да донесе одлука онаква како што нив им прилега, тоа е да си го изберат најдоброто за нивната држава. Но интересно е сега кога зборуваме за бројките, за процентите, сега да поедноставиме, Ердоган да речеме 49, Киличдарогlu 45 или 44, како сакаме да гледаме, не е битно, значи 4-5% разлика. Интересно е кога зборуваме сега пред вториот круг, предизборните анкети укажуваа прилично висока предност за Киличдарогlu, значи оние анкети кои се сметаат како за релевантни. Значи имаш анкети кои покажуваат дори 10% предност. Оно што го донесува изборите е дека прво Ердоган победи со 5% разлика и ако ги земеме 10% кои му даваа предност на Киличдарогlu на анкетите и овие 5 што изгуби, значи анкетите промашија за фрапантни 15% тука, што е навистина огромен процент. Тоа е дебакл кога се прави истражување на јавно мислење, каде што статистичка грешка се дозволува да биде 1%, 0,5%, 2, 3 да речеме, 15% тоа е дебакал од невидени размери. И сега наместо предност на Киличдарогlu, ние во вториот круг влегуваме со де факто предност за Ердоган. Ми се чини дека тоа му дава голем ветар во едра на актуелниот турски председател. Па искрено, јас ги следев изборите од близко, тоа е факт, секојдневно се интересираме нормално и меѓутоа искрено да ви кажам, не забележав никаде една таква сериозна разлика на опозицијата дека има 15% на разлика. Тоа се, знаете како, има повеќе истражувачки центри и секој има своја, зависи каде го правите истражувањето, во кои делови од Турција, нели? Традиционално, например, опозицијата предводена од Републиканската партија, значи тој е кандидатот Кемал Киличдарогlu, тој победува во однос на, нели,
по однос на пример од овде кога делот на Тракија, па се преку градовите кои што се поморски, да речем, каде што нели повеќе туристи, повеќе раздвижување има. Но тоа се и најголемите градски центри. Знаете каде, веќе не е изненадување, затоа што на локалните избори тоа се потврди, се виде дека Истанбул како град, нели, и Анкара веќе се на некој начин е власта поделена таму, нели, имаме градоначалници од Републиканската партија, меѓутоа Турција е голема држава и централниот дел на Турција, вклучувајќи го и делот на Црно море, таму и како партијата на правдата и развојот предводена од претседателот Тајип Ердоган има сериозна предност и на парламентарните избори, ако ги следите, ќе видите дека бидејќи таму е Дантовиот модел, може да видите дека има огромна разлика помеѓу добиените пратенички мандати, само затоа што нели е Дантовиот модел и затоа што разликата е таму преголема. Така да и нормално сега последните анкети укажуваа зголемена предност на претседателот на опозицијата, е тоа бидејќи тие добија поддршка нели и од левичарската партија за правда и развој, тоа е Курдската партија, која што нели им даде јасна и видлива поддршка на опозицијата, која што е нормално демократска и легитимна и тука нема што да се спори. Меѓутоа, тука треба да се види предпазливо, затоа што турскиот народ сепак може да се каже дека е вознемирен, затоа што историски гледано таа денешна левичарска партија не е како кај нас левичарските партии кои што се залагаат сериозно за демократија, меѓутоа тоа се политички субјекти кои што на еден нелегитимен, на еден недемократски начин, со служење на многу сериозни можам да речам во некои наврати и терористички акти, ги покажувале ги барале своите права. На минатите избори можеме да земеме заклучок дека имаше и терористички атак во кои што беа тие вмешани и затоа и беа укинати легитимно од страна на државата, така да тука турскиот народ е малку вознемирен затоа што и со право е, затоа што смета дека доколку се дојде нели со гласови поддржани од таа политичка партија, дека после тоа на наредните локални избори и така натаму може да избијат многу сериозни нереди и затоа они сметам дека ќе го направат вистинскиот избор за својата држава. Тоа е еден, да речеме, и предност и мана за Киличдароглу поддршката од курдските партии, бидејќи предност е што добива поддршка во гласови, тоа се види и на изборите, тој на истокот доби многу силна поддршка, доста гласови собра, но од друга страна ова што го зборувате е мана, бидејќи представува проблем за традиционалните, ајде да речеме, турски гласачи, кои можеби се незадоволни од Ердоган, тие што ги има, но баш поради оваа поддршка можеби ставаат некаква резерва да гласаат за некој. Апсолутно, тоа би сакал на кратко да го напоменам. Значи, правата на луѓето, демократијата, демократските потреби секојдневно растат. Нормално е потребата да им се даваат се повеќе права. Меѓутоа, вие треба и кај нас истото се случува. Значи, ние и кај нас во движењето разговараме дека е многу сериозно, треба да стои тенка линијата, да се залагате за правата на луѓето, меѓутоа да не наштетите и на останатите луѓе. Знаете, бидејќи радикализмот е штетен во секој случај. Нели, поставувањето на бомби и правење на било какви други тип на агресии за да добиете вие права, тоа не е во ред. Тоа е едноставно нешто што треба да добие осуда од сите земји, а не да на некој начин да бидат дури и поддржувани, ме разбирате. Значи овдека исто кај нас, ние да ја земем паралелата кај нас, ние се залагаме и јас сум тој кој што секогаш сум се залагал за правата на народите и на луѓето овдека на сите помалку бројни заедници, меѓутоа треба да одиме по една линија да видиме што ние реално правиме за државата, ме разбирате. Значи она што мене ме восхитува кај турскиот народ е дека тие не гледаат што државата прави за нив, него тие секојдневно гледаат што они можат да направат за државата. Паралелата која што сакам да ја наметнам кај нас е тоа дека доколку секојдневно ние ги бараме нашите права на помалку бројните заедници, меѓутоа треба да пазиме да не ги уништиме или да не им наштетиме на правата на македонскиот народ. Значи зборам, ние сите сме нели македонци и така натаму, меѓутоа тој етнички предзнак знае некогаш да направи проблем и да наштетиме не сакајќи. Тоа истото се случува и со Турскиот џумуријата, со Република Турција, така да тие за нив е ова пресензитивна тема, ја затоа сакам да останам неутрален, да не давам никакви знаци, бидејќи не сакајќи може да се направи сериозна штета,
нема причина за такво нешто, затоа што Турција е братска држава наша, тоа е народ кој што секојдневно комуницира со нас, имаме многу туристи од Република Турција овде и ние одиме таму, почитувани сме и така. Сега имаме да... многу работници реално, не само туристи. Па да, што работат на проектите кои ги прават турските фирми, да. Апсолутно, мислам поддршката е обострана. Пак ќе кажам и ќе се повторам, ние покажавме една сплотеност, покажавме една достојност, ние го покажавме нашиот солидарноста на градот на Скопје и на целата држава со последните случаи кога беше земјотресот во Турција, нели? Па можам да кажам дека Македонија беше една од земјите кои што даде најголема помош и поддршка за настраданите во Турција, така да тоа турскиот народ и турската држава никогаш не може да го заборави, така да секојдневно се зајакнуваат тие меѓу државни соработки. Во однос на вториот круг, уште еднаш да се вратиме на клучното прашање сега. Значи, председателот Ердоган влегува со една предност од околу 5%, како што кажавме. Ми се чини дека сега психолошки на терен, но и психолошки ќе биде потешко за Киличдароглу да го стигне председателот, бидејќи без разлика на се, председателот Ердоган е многу долго во политиката, многу силно ги држи конците во Турција, сите конци, можеме да кажеме, и на државата, и на партијата, и на сите општествени процеси. И сега, затоа што Киличдароглу не победи во првиот круг, како што покажуваа некои анкети, можеби не сите, но некои покажуваа, сега аналитичарите велат дека е многу тешко да се стигне Ердоган сега од оваа позиција каде што тој води и што кажавме, каде што гласачите на третиот кандидат не е толку сигурно дека тие ќе гласаат баш за опозицијата, не е тоа така, значи бланко оставено дека така ќе биде. Така е, поддржувачите на спојдениот Сина Ноан, третиот кандидат, тие секако не е мал процентот, јас дури очекував искрено дека тој ќе има и поголем процент на гласачи, меѓутоа и тој процент од 5,7%, 5,3%, неважно, покажува дека има едно сериозно незадоволство нормално од владењето на моменталната политичка гарнитура. Меѓутоа, токму така, дадовме и преска една докторска диагноза дека тие гласачи про боно нема да гласаат за опозицијата, бидејќи имаат доволно време од 2 недели да ги согледаат реалните факти, што многу е важно овие двајца кандидати, и сегашниот председател и почитуваниот Кемал Киличдароглу, што реално ќе понудат како финален производ, нели, во својата програма, што е она што ќе го променат, што е она што ќе ги натераат гласачите да се доближат повеќе до нив и да им влеат сигурност на еден начин. Сигурноста која што ја води сегашниот председател и со надворешната политика, нели, влева една доза на сигурност кон турскиот народ, меѓутоа незадоволството расте бидејќи гледаме, нели, секојдневно, кој што кажуваме, многу наши сограѓани патуваат таму, моментално силната инфлација и губењето на работни места, и како е сериозен проблем, и регуларно е да луѓето едноставно бараат промени, бидејќи тоа е тоа, едноставно така созреваат демократиите во државите. Да, тоа е, да речеме, еден од главните проблеми на Ердоган, ако ги гледаме сега проблемите, тоа е растечката инфлација, девалвацијата на лирата, која изгуби голем дел од својата вредност, последниот земјотрес кој се случи во Турција, катастрофалниот земјотрес, каде што било кој да е на власт, секогаш се такви реперкусиите од таква една природна непогода, бидејќи граѓаните секогаш се вртат кон оној кој одлучува, што решава. Така да, ако ги гледаме проблемите, тие се проблемите. Апсолутно, проблемите се секојдневни, како што се овде во нашата држава и во сите останати држави, проблемите се и таму. И затоа е здраво, нели, да опозицијата да бара поддршка, бидејќи, нели, би понудила некакви подобри решенија. Меѓутоа, она што е сега важно и што е во фокусот на вниманието е тоа што опозицијата ќе понуди како резултат кон партијата која што дава сериозна поддршка, тоа е левичарската, нели, партија за промени и права,
Курдската партија, бидејќи тоа е сензитивна тема и нели во иднина, бидејќи знаеме дека доаѓаат и локални избори за година-две во Република Турција и може да се случат нели тие апетити нивни да едноставно пораснат и да се случат некои промени кои што би влијаеле на безбедноста, на сигурноста на државата. И затоа велам дека турскиот народ тука е на една маргина, дали ќе гледа малце подлабоко, подалеку и ќе гласа за безбедноста или ќе останат да се борат со со инфлацијата, која што таа е причинител, нели, владењето, од друга страна на председателот Тајип Ердоган, нели, бидејќи странските, тоа многу јасно го знаеме дека има многу сериозни странски фактори кои што утицаат на тоа да има сериозна инфлација во Република Турција, која што е проблем на граѓаните, бидејќи нели на крајот од денот тие врзуваат тешко крај со крај. Да, турскиот народ и како форсира, они работат и две работни времења за да можат да стигнат да можат да некако да амортизираат инфлацијата, меѓутоа тешко се стигнува до тоа. Останува да видиме. Јас мислам дека ќе следат интересни 2 недели, возбудливи, бидејќи ќе се тенчат програмите, ќе се гледаат под лупа кој навистина што нуди и останува да видиме како партијата Победа, Зафер партија, таа која што го поддржа независниот кандидат Синан Оан, каде нивните гласови ќе бидат преточени. Мислам дека поддржувачите на Синан Оан, тие 5,7% сите нема да можат да гласаат лево или десно, меѓутоа ова Зафер партија дефинитивно ќе има со нејзините 3% ќе има силно влијание на исходот на финалниот исход на овие председателски избори, бидејќи од друга страна знаеме дека председателот на Републиканската партија најави дека по доаѓањето, ако биде избран за председател, дека ќе го укине председателскиот систем, дека ќе се вратат на парламентарната демократија. Од друга страна, веќе партијата на правдата и развојот на Тајип Ердоган ја однесе победата на парламентарните избори, така да ќе биде интересно тој и доколку биде избран за председател, дали ќе опстои на тоа што го укажува дека ќе ја вратат нели владењето во парламентот, бидејќи како што знаеме дека по Лозанскиот договор 1923 година се навршуваат и 100 години од тој мировен договор, така да следи интересна коинциденција, да. Тоа е интересна коинциденција. Тие се убедени дека ќе бидат нели во независноста на Република Турција како демократска држава. 100 години од кога е формирана модерна Турција, да речеме, се одржуваат овие председателски избори. На 1 април 1923 година, ако не се лажам, се распишани, некаде 10 октомбар се спроведени првите парламентарни избори во Турција, каде што е избран нели Кемал Ататурк за лидер. Така да 100 години потоа, она што е убаво, а убавата секогаш треба да се напомене, дека 100 години потоа почна со демократија и гледаме дека тие демократски процеси го имаат задржано својот епитет. Како што кажав, имавме мирни, имаше фер демократски избори. Јас мислам дека оној кој што ќе има поддршката ќе победи, меѓутоа она што е за нас важно, дека ништо кон нас нема да биде реално променето, дека администрацијата на Тюркија Џумуријет или Република Турција ќе остане непроменета и ние ќе функционираме така како што до сега функционира. Ова што вие го споменавте во однос на влијанието за инфлацијата, еве една анализа вели дека западните медиуми го фаворизирале главниот опозицијски кандидат, додека турските анкети го фаворизирале едниот или другиот, во зависност од тоа кој ги спроведува, дали Ердоган или опозицијата. Многу се зборува за таа поддршка, ајде да речеме, на Западот за опозицијата или конфликтот на Западот со Ердоган или сега Запад, да не генерализираме, да речеме, главниот конфликт беше помеѓу Соединетите Американски држави и Ердоган за неколку прашања, ајде да речеме, сите на некој начин се поврзани со војната во Сирија, значи и со турското влијание во регионот, со соработката на Русија со Турција се испреплетуваат тие интереси. Конфликтот со Европската унија, да речеме, најмногу беше поради мигрантската криза,
и така натаму, но евидентно е дека турскиот председател влезе во едни поостри односи со Западот. Последно тоа се еруптираше со барањето за прием на Финска и Шведска во НАТО, каде што Турција е една од земјите која стави таму одредени услови, па Финска ја пушти, а Шведска се уште чека. Го гледате ли вие тоа во наративот, во начинот на известување на изборите, за тоа како известуваат медиумите? Ја гледате ли навистина таа поддршка на Западот за опозицијскиот кандидат? Искрено да ви кажам, токму тоа сакаме да ви го потенцирам цело време, дека тој тип на известување и фаќање на страна во секој случај не е добар, знаете, затоа што Да, знам, но јас ме прашам дали вие сте го виделе, дали постои, дали се согласувате со тие анализи дека тоа е навистина така? Па постои, ние сите знаеме дека со кризата во Сирија и сите околни места таму, че над 20 милиони, ова е сериозна бројка на луѓе останаа во Република Турција како бегалци, како луѓе кои што се останати без дом, меѓутоа сега, знаете, некои места од тие држави еве конкретно се смирени, нема војна, меѓутоа народот не сака да се врати назад, едноставно функционираат во Република Турција и тоа е голем причинител, голема невработеност има на луѓето, на самите турци, бидејќи нели на крајот од денот без знаете како, јас се почитувам Европската унија и ние треба да сме дел од НАТО и од Европската унија, меѓутоа знаете, ако вие земете во вашата држава да помогнете на 25 милиони народ кои што се останати ради војните во друга држава, меѓутоа треба и да останете доследни и да ја дадете таа поддршка, а не Република Турција со своите капацитети да гледа толку народ, разбирате, на крај остана они сами да даваат и финансиска поддршка и социјална и да се грижат и за хигиена на тие луѓе и така натаму. Дури јас можам да кажам дека одлично се справува со целата таа мигрантска криза која што доаѓа нели од арапскиот свет. Јас сум бил во посета на тие кампови, сум бил во посета на градот Килис, сум бил во посета и на еден бегалски камп на турско-сириската граница, кој во тоа време, уште јас кога беше навистина добро организиран. Уште тогаш, значи, ни објаснуваа нашите турски домаќини дека за тие 3,5 милиона сириски бегалци кои се регистрирани во Турција, дека тие ги имаат буквално истите права како и секој турски државјанин. Дека можат да работат, да студираат во Турција, дека добиваат социјална помош, дека добиваат детска заштита. Веќе и да гласаат, што е најголем проблем. И не само тоа, тук ги добиваат и стипендиите, и студентски стипендии, се буквално исто како и секој турски граѓан. Значи, ова ви кажувам пред 7-8 години. И тоа значи трае... Така. Сега, ако тогаш биле 3,5, сега се 20 милиони. И тоа е сериозен проблем. Тоа е терет на... Не, јас зборам за регистрирани, бидејќи тогаш имаше уште многу, плюс додатно што не се регистрирани. Да, па токму тоа е најголемиот проблем на турскиот народ, реално гледам. Значи, на вас ќе ви дојдат дома гости, еднаш, два пати ќе изнесете све, ќе се потрудите да направите, меѓутоа ако секојдневно гледате стотина луѓе дома, веќе и домашниот буџет ќе, нели, од ден на ден ќе биде се пократок. Ако ги гледате 10 години, значи... И, нели, ако во однос на тоа некој ви ветил дека ќе ви дава помош и поддршка, од друга страна ви притиска, ви го крати буџетот и вие се оставате на милост и немилост. Знаете како сега еве и опозицијата да биде утре многу легитимно да ја предводи државата, овие проблеми нема да се изолираат од утре дента. Нели? Тие бегалци пак ќе бидат тука, тие луѓе не сакаат да се вратат, значи реално дека светот треба да помогне да прво да завладее мирот, а второ сите луѓе си заслужуваат да се бидат покрај своите домови, покрај своите огништа. Почитувам дека тие луѓе живеат со своја мака, меѓутоа треба да имаме малце, нели, да ги почитуваме и другите луѓе, другите права. Кога зборуваме за тие односи помеѓу Турција и Западот, поконтроверзна е одлуката на претседателот Ердоган за условување на приемот на Шведска и на Финска за НАТО, пред се поради политичкиот моментум кој се случува со руската агресија на Украина, каде што приемот на тие две земји членки или проширувањето на НАТО со две нови земји членки кои никогаш пред тоа не размислувале да станат членки на НАТО, туку станале поради руската агресија,
е спречувано од Турција, па дури и од оние луѓе кои може би биле подобронамерни и гледале позитивно на Ердоган, подигна некакви сомневања во однос на неговата политика. Пред се, повторно ќе кажам, поради многу тешкиот моментум со руската агресија на врз Украина. Ние врз наша кожа осетивме дека една земја, членка на било кој од тие сојузи, дека за жал може да одлучува или да ви стави блокада да бидете дел. Да, ние знаеме како е, најдобро. Или не. И се уште знаеме. Нели, и секако дека ние и како Движење за демократија и права и слободи тие промени би поддржале да едноставно една држава да не може да блокира друга држава, тоа е факт. Меѓутоа, тоа е алатка која што се користи години наназад. Ние не смееме да забораваме дека од 2008 година Туркија, Џумуријет или Република Турција најмногу се бореше да Македонија биде дел од НАТО алијансата, со стекнувањето преку НАТО алијансата се добива побрзо и кандидатски статус за отпочнување преговори со Европската унија и така натаму, за безбедноста на регионот, вклучително и за нашата држава. Меѓутоа, тоа е нешто што едноставно е безмилосно, дека такви се какви што се правилата и законите, и со тоа што Турција ја блокирала Шведска, дали јас се согласувам или не, е нешто што е мое право на размислување, меѓутоа тоа е алатка која што државата и како има право да ја спроведе, бидејќи од друга страна тоа е истото ние го добивме како третман кога не блокираше и Грција, и сега истите проблеми ги доживуваме и со нашата држава Република Бугарија. Одеднаш од братски народ исто со нив станавме, нели, две земји кои што ни го попречуваат идентитетот и правото на самоопределување, и така да тие се работи кои што не зависат од нас, знаете. Тоа е тоа, едноставно тука не можеме да промениме ништо. Турција ја има таа алатка како одбранбен механизам за да може да дојде до своите права, оние кои што реално ги имаат и подпишано уште со кризата. Ние никогаш не дознавме што е тоа што бара Турција, конкретно од Финска и Шведска, но пред се очекува очигледно за некои курдски организации, за организации кои го поддржуваат одметнатиот лидер, или не знам како да го наречеме. Па Демирташ, да, тоа е овакво, апсолутно има и серија на луѓе кои што едноставно или на тие така наречени ѓурлинисти, да речеме. Да. Па знаете како, видите сега, они имаат јас многу не сакам да разговарам за овие теми, не ни навлегувам, бидејќи реално не ме интересира, бидејќи знаете како да навлезете во суштина. Јас не живеам во Република Турција. Јас сум македонец, имам етнички корени и босански, и турски, имам пријатели роми и така натаму. Јас во Република Турција одам како турист. Да, ние ги следиме случувањата таму, меѓутоа сега јас да им кажувам на нив, на граѓаните кои што живеат таму како они треба да живеат, тоа е исто како кога ни се јавуваат нас од Австралија и ни кажуваат како ние треба да живееме во наша држава, ме разбирате? Прво што ќе ни кажат граѓаните на Турција, ќе речат дојдете тука, живеете, па тогаш судете, осудувајте, расудувајте и така натаму. Значи од страна гледано, факт е дека државата испорачува некои барања, ако тие барања едноставно не ги исполните, бидејќи нели на крајот на денот државите имаат подпишано и било некои договори, нели тие договори гарантираат и безбедност. Од друга страна, Република Турција во овој момент тоа кажувате дека немате информации, меѓутоа има одредени бројна група на луѓе кои што се барани со надворешна, нели, потерница да бидат донесени во Република Турција и да им се даде фер судење, нели, да може да се стигне до портите на правдата. Сега ако тие имаат документи дека тие луѓе действувале радикално на територијата на Република Турција, дури и од надвор, или поттикнувале некаков раскол, секако дека секој човек кој што ќе дојде во таква состојба треба да се соочи со органите на правдата. Не забораваме дека 24 мај беше денот кој што за нас е, нели, крвавиот четврток, исто така имаше еден сериозен удар врз демократијата и нели сите ние бевме и вознемирени и згрозени од таквиот начин на действување и не велам дали се правилно осудени или не, да не ме сватите погрешно, едноставно јас не сум правник и не сум застапник на
адвокат на тие луѓе, меѓутоа таквиот начин на дејствување да се удира по парламент, по држава и да се дејствува радикално, секако е недозволев. Дали се случува во нашата држава Македонија, дали во Република Турција, дали во Франција или било која европска држава е незамисливо во 21 век. Да, но таму судските процеси кои настана после обвинувањата на Ердоган за пуч донесува до апсење на последните бројки кои ги прочитав беше преку 200.000 луѓе и да речеме аналитичарите и од самата Република Турција, оние кои се опоненти, да речеме, на председателот Ердоган, велат дека е неразумно и нелогично 200.000 луѓе да учествувале во пучот. Можеби тие некои од нив го поддржуваат Абдула Гюлен, можеби не, но невозможно е сите тие да биле некаква организација на пуч. Фетула. Фетула Гюлен. Да бидат во една организација на пуч таква една маса на луѓе, меѓу кои професори, адвокати, лекари, доктори и така натаму, интелектуалци, сето тоа е процесуирано, затворено и така натаму, и вела дека Ердоган го искористил тој пуч, се случил или не се случил, без разлика, го искористил тој момент за да ги, едноставно да ги поапсе сите политички неистомисленици. Па, вака, јас во тој период кога се случуваше пучот, од друга страна не видевме дека опозицијата излезе со било каква реакција. Напротив, тоа токму цело време сакам да дојдам до таа поента дека турскиот народ е многу обединет. Знаете, кога ќе имате еден таков тип на агресија, без разлика дали имаме информации доволно или немаме, меѓутоа кога ќе се дојдеме во ситуација да биде напад на државата, народот е сплотен. Значи, тоа го кажувам цело време. Државата... Добро, тој момент не е спорен. Јас сега зборувам за подоцна за прогоните на стотици илјади луѓе кои, повторно ќе кажам, самите аналитичари велат, не е можно сите да се поврзани со пучот. Едноставно, тоа е огромна маса на луѓе. Апсолутно дека треба многу прецизно, многу хируршки да се навлезе во проблемот и не можете вие како компир да земате 20 луѓе одеднаш и да ги осудите или да ги иземете од некаква акција, меѓутоа неблагодарно би било сега ние да влегуваме во судскиот систем, во правосудниот систем на Турција и да знаеме кој од нив каде бил инфилтриран или не. Она што е важно да се напомене е дека во тие моменти опозицијата, тоест Републиканската партија даде многу сериозна поддршка. Тие беа исто настрана од сите случувања, не сакаа да навлезат бидејќи нормално имаат некаков нормално дека имаат информации, меѓутоа недоволни информации да можат да завземат страна. Доколку ние и денеска не знаеме што реално се случуваше, знаеме дека имаше антидржавни некои обиди да се превземе насила државата, тоа е она што јавно беше изнесено како факт и секој начин на радикален пристап да се превземе држава од било кого преди се е нешто на што треба да се најде на осуда и сите тие луѓе да бидат изнесени пред лицето на правдата. Дали тие луѓе праведно или не се изнесени, и тоа е тема која што треба да се дискутира, меѓутоа најмалку во овој случај можеме да бидеме повикани, нели јас да бидам повикан, вие апсолутно можете, бидејќи сте новинари, имате право да изнесете било каква теза. Добро, видите, ние се обидуваме да ги анализираме работите, се разбира дека не можеме да навлеземе да знаеме дали е некој виновен или не. Она што сакам да го потенцирам е дека радикализмот сам по себе е премногу штетен, без разлика дали доаѓа од страна на водечката партија, дали доаѓа од опозицијата, дали доаѓаат од различни центри на моќ на владење од надвор. Тоа е нешто за кое што ние како Движење за демократија, права и слободи многу прецизно сакаме да се бориме. Значи, ние сме за тоа да народот добива секојдневно се повеќе и повеќе права, меѓутоа не на штета на останатите граѓани и не на штета на државата преди се. Уште едно обвинување од Келиш Дароглу дојде во однос на Москва, каде што тој директно ја обвини Русија дека се меша во претседателските избори во Турција. Не кажа како и каде, веројатно алузијата е јасна, но сепак ја обвини Руското министерство за надворешни работи, тоа го демантираше, кажа дека тоа не е точно, дека не се мешаат, но сепак тоа на некој начин опозицијскиот кандидат сакаше веројатно да алудира дека Русија го поддржува изборот на Ердоган. Вака, од 1923 година, од Лозанскиот договор и предходно, и сите овие години е факт дека
руската држава и како цело време инфилтрира некои состојби во Турција кои што јас реално не ми се допаѓаат. Не сум фактор да ги осудам, меѓутоа едноставно имам право да не ми се допаѓаат и сметам дека тоа надворешно влијание кое што кажуваме дека не е само од Европската унија или од земјите од западот, туку и преку океанските земји и руската држава и порано федерација, значи тие секогаш имаат за жал едно око во Република Турција и тоа е знаете како Турција повеќе има проблем со луѓето околу Турција отколку со самите држави. Ако турскиот народ не биде цело време вмешан во некакви комбинаторики игри, дефинитивно народот таму ќе живее многу посрекно, побезбедно и по-раат, да се изразам турски, со турцизам. Затоа јас искрено би дал поддршка, сметам дека некои држави кои што не посакуваат добро на Турција си земаат преголем простор да можат да маневрираат со некакви своји центри за да можат да дестабилизираат државата и тоа сметам дека не е добро ниту за турскиот народ, ниту за земјиве што се тука околу Балканот. Да. Бидејќи знаеме дека за жал тие исти центри се активни и во Македонија и околу Македонија во сите наши соседни земји од регионот. За она што значи Турција во регионот, Турција значително го зголеми своето влијание во еден поширок регион, значи поагајќи од Северна Африка, сега да не одеме и во африканските земји подлабоко во континентот каде што турската агенција ТИКА активно работи, помага исто како што помага и на Балканот или во Азија, да речеме. Туку еве да видиме каде што е директното влијание, директното воено влијание, ако сакаме да кажеме, со интервенцијата во Сирија, со интервенцијата во Либија, каде што Турција исто така е вклучена на некој начин во конфликтот, таму имаат еден прокси судир со Русија, да речеме, на една страна соработуваат, некаде се судираат, тоа е интересно. Понатаму во оние туркменистански земји, да ги наречеме, каде што тоа е едно турско говорно подрачје, Азербејџан, Туркменистан, Узбекистан, кои се под полека стануваат земји кои гравитираат кон Турција, не кон Москва. Тоа се виде особено во конфликтот во Азербејџан и меѓу Ерменија, каде што со помош на турската војна технологија Азербејџан конечно победи во таа војна. Па понатаму одеме во нашиот регион на Балканот, каде што турското влијание е традиционално силно. Еве во Македонија последен момент е автопатот Бехтел-Јенка, најголема, да речеме сега, приказна која се врти веќе месец дена на сите медиуми, каде што работи една од најголемите турски градежни фирми Енка, заедно со американски Бехтел. Значи, едно големо влијание на Турција во тој еден поширок регион. А интересно ми е за Балканот, за нашите земји, за овие барем што не обкружуваат, барем од оно што можам јас да го следам, да речеме на социјалните мрежи, моите пријатели, френдови и така натаму, дека мислам дека без исклучок поддршката е за Реджеп Тајип Ердоган. Така барем мене ми се чини, вие исто така следите, можеби ќе ме поправите. Сега не зборувам кај турците, кај генерално кај популацијата. Па знаете како, и ТИКА и Културниот центар Јунус Емре, тоа се сепак државни агенции кои што секако нели се административни делови на Турската република, на Република Турција, така да нормално е да администрацијата биде поблиска со претседателот, бидејќи се поставени од нив. Меѓутоа, она што не можеме да го исклучиме како факт е дека и ТИКА и Културниот центар Јунус Емре, многу наши институции, државни и невладини организации знаат за помошта која што ја имаат добиено овие години. Јас лично искрено ниту како сум бил предводник и на приватен театар и на продукција, никогаш не сум имал никаква, не сум ни аплицирал, не сум ни барал помош и поддршка баш за тоа, за да утре не бидеме обележани дека сме добивале било какви грантови и така натаму. Меѓутоа, она што е реалност, можам да кажам дека многу наши институции имаат добиено, имаат наидено на разбирање и добиваат сериозна помош. Тоа не значи дека со таа помош турската држава, република сака да се меша нели во некакви
државни состојби, него едноставно тие се створени да едноставно ги продлабочуваат тие добрососедски и да ги негуваат тие односи помеѓу две братски држави. Сега последниве случувања помеѓу Бехтел и ЕНК и новиот коридор и така натаму, тоа се комплексни прашања кои што реално треба правно да се анализираат доколку има некаква било каква нерегуларност, дека факт е дека треба да... Не, јас го спомнав Бехтел и ЕНК само во поглед на на влијанието на имате нели и Джева или Лимак и така натаму, меѓутоа од друга страна имате и Стопанска банка која што е грчка, која што работи одлично. Значи, ние како држава и треба да се стремиме за да привлечеме што повеќе странски инвеститори, затоа што тоа не е нешто што ќе ни донесе негативен бенефит. Тоа, туку апсолутно. Сакав само да го илустрирам влијанието на Турција. Апсолутно не можеме да го изолираме, меѓутоа знаете како, тоа што они имаат силни капацитети да излегуваат надвор од државата, да поставуваат, нели, тоа се сепак приватни компании на некој начин кои што работат. Од друга страна коридорот 10 кој што се прави кон Бугарија, и таму има турска фирма која што нели го изведува тој втопат и железничката пруга и така натаму, така да тоа е само нешто плюс бенефит за нашата држава, меѓу другото. Оно што го спомнавте за турските говорни подрачја, за тие републики, па тие се природно блиски до Република Турција, до Туркија џумуријата, збориме и Азербејџан или Туркменистан и така натаму. Меѓутоа таму историски и вие знаете многу добро дека таму меѓу другото и врз Азербејџан и врз тој народ таму се има историски случувано сериозен геноцид кој што не знам зашто се премолчува, нели. Јас не велам дека турците како народ, како држава биле светци дека немаат своји грешки, меѓутоа и ако се наштети на тие републики дека треба народот гласно да зборува. Ја имате Украина, го имате турскиот народ кој што живее во Украина, на кој што му се има случајно сериозен геноцид, кој што преку една евровизијска песна Џамала тоа многу перфектно, многу хируршки точно го прикажа на евровизијскиот. И тоа живеат токму на Крим. Меѓутоа, па апсолутно, меѓутоа тој народ таму не можеме да заборавиме дека се соочува со сериозни притисоци, да не речеме на некој начин, некој мал геноцид. Така да, знаете како, тоа се тие, за жал, центри на МОК кои што некогаш информираат така како што сметаат они дека треба да информираат. Ние не сме тие кои што треба да ги судиме, меѓутоа за волја на вистината треба да се кажат и многу други факти. Од друга страна, еве, јас бидејќи сум уметник, ви давам само паралела. Република Турција се повлече нели од Евросонгот, кој што е нели кај нас беше актуелна тема и има длабока причина зошто е тоа така, затоа што знаете некаде кога вложувате многу очекувате резултати, а од друга страна некој кога ќе го исполитизира уметничкиот дел на настанот, вие едноставно немате друга опција освен да се повлечете. Така да, за жал, не секогаш успесите на некои компании, културни центри и така натаму треба да се врзуваат политички. Едноставно светот е нели веќе сериозно глобален простор, каде што е оставен просторот да се такмичат сите идеи, сите и компании и така натаму, каде што е нели треба да се остави, а не да се форсира одредени центри на МОК да ги стопираат. Да. Добро, за крај едно прашање кое се однесува кај нас во однос на уставните измени. Телевизија 24 објави на информација дека дел од турските партии кои учествуваат во владата во моментот се противат на метнување на торбешите во уставот како торбеши, бидејќи сметат дека тоа се турци. И се противат на метнување на терминот торбеши во уставот. Од друга страна, торбешите оние кои се идентификуваат како торбеши, се разбират, сакаат да влезат во уставот. Кој е вашиот коментар за овој став на турските партии во владата? Јас ќе го кажам мојот став, тоа е став на Движење за демократија, прави слободи. Значи, не можете вие насила мене да ме терате јас како сакам да се чувствувам. Чувството на припадност е нешто на кое што на секој граѓанин му е сопствено право. Јас апсолутно сметам дека тој народ, доколку сака да се запише како дел од уставот, како торбеши, дека треба да им се овозможи тоа право. Крајот од денот јас би повлекол и би поддржал и референдумско прашање нели на луѓето ако навистина нели сметаат дека така се чувствуваат дека имаат право на припадност. Не можете вие да кажете дека сега торбешите се турци. Во ред,
Секој има право да каже дека има некакви етнички, еве јас на пример, дедо ми е од Босна. Босанец, така, меѓутоа јас имам право да се чувствувам како турчин. Имам право да се чувствувам и како босанец, но јас сум македонец преди се. Тоа е нешто за кое што јас цело време укажувам овие години. Тоа сакав да ви го кажам, они слават 100 години или од 1923-та, ние од 2013, јас веќе со телевизија 24 израснав, секој дневно добивам и нели на некој начин созреваме со телевизија 24 и она што упорно го кажуваме изминатите 10 години е дека правата на луѓето никој од ниедна турска партија не може да укажува дека немаат право торбешите да се само нарекуваат така и да имаат своја собствена припадност и да бидат дел од уставот. Јас апсолутно ги поддржувам, дури сметам дека треба да ги интензивираат правно своите аргументи, да бидат запишани и не само торбешите, туку нели се отвара овдека постапка и за хрватското помалку бројна заедница, црногорците, апсолутно и нормално и бугарите се овдека, зошто да не. Сите, значи ние сме апсолутно демократска држава, Република Македонија е мултикултурална, мултиетничка држава, така да никогаш овие права не биле ставени од било која политичка партија на некаква лупа дека не смеат да бидат запишани. Мислам дека тука партиите и политиката малце некоректно некогаш знаат да дадат некои изјави заради некакви лични бенефити и така натаму за популизам. Сметам дека ниеден од представник на било која политичка партија, еве сега после мене е тука и господинот Самка Ибраимовски кој одлично нели го почитувам премногу и тој се залага за правата и на сите граѓани преди се за социјалните случувања на државата. Тоа што сакам да го кажам и она што разочарува е фактот што ние 10 години разговараме овдека за случувањата во Турција за изборите, меѓутоа во 2013 година лично го начнавме проблемот и кажавме дека во Студеничани нема вода. Во Висока Мала после Радовиш немаат атмосферска канализација. Дедели, Чалыклија исто така имаат проблем. Значи поминаат 10 години, луѓето созреваат, демократските права одат напред, а ние немаме основни услови за живот. Можеби треба да се занимаваме повеќе со основните права на луѓето, со она дека немаат книги за учење, дека немаат атмосферска канализација, дека немаат пат да дојдат до дома. Тоа е нешто што повеќе треба да не загрижува отколку да се занимаваме со висока политика и дали требало да ги има торбешите. Да, треба да ги има торбешите во уставот, ако тие сметаат дека треба да ги има, меѓутоа тие истите луѓе треба да имаат и основни начини за да се прехранат, нели, да имаат прво социјална грижа, да имаат еве влезете вие сега да тргнеме во Велес, во Оризари, вие лично знаете со што луѓето се соочуваат таму со секакви проблеми. Така да секојдневните проблеми на луѓето кои што се све подлабоки и подлабоки од ден на ден веќе не ни оставаат простор да разговараме за идентитетски прашања, него повеќе треба да се соочиме со реалните проблеми на граѓаните на Република Македонија. Да, добро. Ви благодарам Един Јакуповиќ. Направивме една добра анализа, ми се чини, за состојбите. Ќе видиме, повторно се враќаме на изборите за Турција. За 2 недели ќе видиме кој ќе биде исходот. Апсолутно, она можеби останавме повеќе, јас останав лично повеќе неутрален, меѓутоа знаете како многу е лесно да се фати страна и го гледаме тоа еве конкретно од неколку турски партии кои што се овдека запишани како нели кои што даваат некакви своји гледања, фаќаат страна, меѓутоа многу лесно за после изборите ќе видите дека ќе бришат слики или ќе бришат некои своји ставови и така натаму. Затоа многу коректно е да не се држи страна, едноставно да се посакаат фер демократски избори, да поминат без било какви инцидентни, а секако дека турскиот народ и како знае што да избере најдобро за нив. Така е, ви благодарам уште еднаш. Останете со програмата, одиме сега со едни кратки реклами, а потоа се враќаме во студиото со Самка Ибраимовски, ќе разговараме за законот за ограничување на камати.